Јавното предпријатие ИСАРА, активностите да ги префрли во брзина повеќе и да ја зголеми ефикасноста, бараат граѓаните бидејќи високите температури и нехигиената заедно се двоен ризик. Причината за граѓанскиот апел се превентивата, но и не секаде завршената работа на Штипското јавно предпријатие. Секако, и малку улиците, ако има услови да ги заперат. А контейнерите? Контейнерите, гледа се, постано други работи, сега летни, расипливи, пожелно е стварно навремено да ги чистат. Па треба да ја зголеме, да, треба да ја зголеме, секој дневно да се вршат тие исфрлување на смет. Почесто да ги прават? Да, почесто. Поради здравствени уроки? Да, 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 да. Апелираме до општината, дзволите до ИСАР. Молиме ги тука за улица да ја чистат, не довајгат на ја чист, не сте вие у програмата. Тоа било под Стипиони, не знам. Улиците никој не е чистина, ние не сме били у план. И па и ние ги плакиме сите редовни комунали, како сите граѓани. Според граѓаните, досега ИСАР врските кон нив редовно ги исполнува, но високите температури секоја година бараат дополнителна одговорност. Има ли ИСАР таков план за ова лето? Тоа што од ИСАР веќе подолго нема кој на ова прашање да даде образложение во ниту еден момент, не ја одлага нивната одговорност на 35 степени и повеќе. Граѓаните плакеат за празни контейнери, чисти улици, беспрекорно чиста вода и домакинско одржување на зелените површини. Ќе успее ли ИСАР летово ова да го сработи согласно нивното ветување? Ќе видиме, затоа што сега за сега контейнерите се преполни.